Зайди, зайди. Во книгата Мудра Соломонова пишува: кој достигнува совршенство за кратко време, тој живее долго, зашто неговата душа била блиска до Бога, а Бог има благодет и милост за своите светии и промисла за своите избраници. И како ластер што се шири од својот корен, само тој и никој друг не го вплете фолклорот во срцата на младите. Само тој и единствено тој умееше мајсторски да ги ракува минатото и сегашноста. Јасна. Свети Македонија. Свети посејано и посигурно, зашто во секого од нас пие дело тоше. Меѓу гранките светка неговиот поглед. Помирисај низ воздухот и ќе почувствуваш мирис на цреша. Искапи се од рајските дождови, зашто сонив по ветерот доаѓа и неговиот глас, дека е тука, во ветерот што се лепи по нашите лица, во понокната молитва. Во росното изгресонце, кога веруваш дека е тука, во нечија насмевка, поздрав, благ поглед и парче душа. И не повторувајте слава му, тоа е за кратковечните. Тој изгради паметник кој зрачи со својот биолошки тестамент зарежан во неговите дела, па ги топли душите ни светот. Па нели сме посилни и помудри од мудроста што тој ни ја остави запишана во душата кадифена, чиста како момена солза, раздадена на сите. И затоа е светлина, сонце и месечина, нераскинли пореол на зборот любило, любов, радувало. Благословени се сите што чекореа покрај него. Блажена е мајката што го роди и родот негов осветлен, зашто еве не пак исправени и подготвени да светиме за тебе. Сите ние што научивме како се люби, простува, дарува, мечта е, како се сонува. Ти и јас, ти и тој, та, ти и сите нас низ времето, кој го користиме почесто зборот любов. Свети земја моја,
со сите бои на божилокот, ние од едната, тој од другата страна, и пак заедно до вечноста.